Доколку институциите влезат во нашиот дом, ние ќе влеземе во нивните. Сојузот на синдикати на масовен протест пред Врховниот суд побара поништување на одлуката со која им беше одземен работничкиот дом, односно зградата на ССМ во центарот на Скопје. И ги превземаме истите работи како и тие. Доколку влезат во нашиот дом, ќе влеземе во нивните домови. Доколку го земат нашиот дом, ќе ги земеме нивните домови. Ние друг избор немаме. Одстапка назад немаме. Ние сме доведени до ѕидот, а до ѕидот се знае што се прави. Се гази само напред и само право. Од ССМ вела дека нема да се откажат. Тие го граделе домот и тие мора да стопанисуваат со него. Објаснуваат дека објектот е направен уште во 1958-та со пари од работниците и никој освен нив нема право на него. Синдикалците бараат поведување на дисциплинска одговорност за тројцата судии на Врховен, кои одлучија дека зградата е на државата, а не на синдикатот. Очекуваат нова пресуда базирана на нови докази кои ги доставиле, а најавуваат дека ако треба ќе се жалат и пред судот во Страсбур. Дојдоа да им покажат жолт картон на овие судии. Дојдоа да им покажат дека потребно е да се одважат, да се охрабрат, да донесат нова пресуда со која ќе укинат срамната пресуда и ќе го вратат работничкиот дом на работниците. Протестот кој започна од пред спорната зграда, а заврши пред Врховниот суд, е прв од серијата што ја најавува ССМ. Повторно на улица излегуваат на 8 април и традиционално на 1 мај, кога ќе побараат подобри услови за сите работници и прилагодување на сите плати во согласност со растот на минималецот.